Охридската полиција ќе има полни раце работа. Викендов пред се поради проверката дали охриѓани, но и оние кои допатувале во текот на вчерашниот ден во Охрид ги почитуваат мерките како што се физичката дистанција и носењето заштитни маски. Во овие вести во живо разговараме со Стефан Димовски од СВР Охрид. Пред се, добар ден. Добар ден и благодарам за вашата покана. Благодарам на вас што прифативте да разговараме во овие вести. На самиот почеток, дали од прилика имате некаков број на возила кои во текот на вчерашниот ден се, ајде така да кажеме, се слеале во Охрид, бидејќи според државни патишта во текот на вчерашниот ден само Скопје го напуштиле околу 20.000 возила, не само кон Охрид, туку и кон другите градови? Па да, евидентно е дека практично од синоќа во Охрид значителен е и значително зголемен е бројот на граѓани кои покрај охригани доаѓаат од другите градови во државава. Исто така евидентно е дека на собраќениците во Охрид зголемен е бројот на собраќајната фреквенција, зголемен е бројот на патнички и други моторни возила кои што практично во градот пристигна од синоќа. Јас не би ја коментирал бројката, но предпоставувам според некои наши проценки е дека барем половината од тие возила се тука во Охрид. Овој викенд ви ја отежна работата пред се на полицијските службеници во контролата на почитувањето на мерките како што се физичката дистанца, како што се носењето на маски. Веројатно во текот на денешниот ден и утре ќе имате зголемен обем на работа. Да, знаете како, полицијските службеници се соочуваат повторно со примена на мерките кои што се препорака на владата за заштита и сузбивање на коронавирусот COVID-19. Во таа насока полицијските службеници доследно ги применуваат не само законските овластувања, туку и ја применуваат и онаа непотребна, односно онаа потребна активност која што треба да значи заштита на граѓаните и почитување на граѓаните кон пред се кон мерката користење и употреба на заштитна маска. Во текот на изминатото денонокие, според нашите статистички податоци и според податоците на Министерството за внатрешни работи, на подрачјето на Охрид евидентирани се 60 лица кои што не ја почитувале ова одредба и практично против нив се поднесени мандатни платни налози. Секако дека во овој дел од репресивното делување станува збор за доследна примена на полицијските овластувања, а морам да напоменам дека полицијските службеници превентивно делуваат со укажување и со едноставно со насочување на граѓаните дека треба строго да се придржуваат до ова, но и до и сите останати препораки. Инаку, кога станува збор за почитувањето на полицискиот час, во текот на изминатото денонокие на подрачјето на СВР Охрид, евидентирани се вкупно 3 лица кои што не го почитувале полицискиот час. Едно лице е во Струга и две во Кичево. Практично Охрид е место каде што целосно се почитувал полицискиот час. Тоа е веројатно во изминатото денонокие пред да допатуваат гостите, така да кажам, или туристите. Она што успеа нашата камера во текот на денешниот ден да го сними во Охрид, Охрид наликува како шпицот на туристичката сезона. Каква е состојбата од страна на угостителите? Дали тие ги почитуваат сите оние препораки донесени од владата? Да, во право сте кога го констатиравте тоа. Практично, како што напоменав од синоќа, Охрид е полн со граѓани од другите места, од другите градови. И во таа насока тоа значи еден зголемен ангажман и зголемена предпазливост, зголемено внимание на полицијските службеници во извршувањето на полицијските задачи. Она што СВР Охрид благовремено и навремено значи го направи, тоа е дека се презедоја необходните превентивни мерки кога станува збор за угостителите. Ние во изминативе неколку дена, во пресред на овој продолжен викенд, кога и очекувано беше да пристигнат повеќе граѓани од надвор, направивме контакти со угостителските представници, со собствениците на угостителските објекти, со одговорните лица во угостителските објекти, се со цел да имаме доследна примена на
препорачаните мерки за заштита од COVID-19, заштитни маски, заштитни гелови, одржување на таа необходна дистанца од 2 метра и други некои мерки кои што се иманентни и својствени треба секако да бидат применувани доследно и да се придржуваат. Контактите беа насочени не само кон овај дел, значи укажено беше строго да се придржува до овие одредби и препораки, но исто така беше укажено дека е необходно да го пријават и секој случај на обид за нарушување на јавниот ред и мир или други кривични дела. Целта е на ова активност да се подигне степенот на безбедноста воопшто во градот и секако да се манифестира еден партнерски однос помеѓу полицијата и угостителските објекти. Исто така во делот на превентивните мерки ние исконтактиравме со представници од Дебрско-Кичевската епархија, со представници од јавното предпријатие Градски гробишта, со други представници од другите јавни предпријатија, со инспектори од инспекторатите во локалната самоуправа и се со цел да се направи една координираност во преземањето на заедничките мерки. Господин Димовски, она што исто така го забележа нашата камера, дека дел од Охриѓани, оние кои што ние ги снимивме, се револтирани, така да кажам, од бранот на гости кои што дојдоа, веројатно во едни други услови во изминатите години, атмосферата ќе беше поинаква со оглед на тоа дека Охрид практично во овој период од годината живее од туристи. Има ли во текот на денот некакви проблеми, инциденти, затоа што информациите пред се од Дебар велат дека полицијата таму морала да изиграва како да бидат во улога на редари, да разбиваат поголеми групи и така натаму? Значи, како што напоменав пред малку, ево кога станува збор за Дебар, ние на целото подрачје на СВР Охрид, вклучително и градот Дебар, немаме евидентирано нарушување на јавниот ред и мир или друг облик на реакција и негодување од страна на граѓаните. Значи, стабилна е безбедносната состојба не само на подрачјето на Дебар, туку воопшто и на подрачјето на сите останати градови што ги покрива СВР Охрид. Во однос на првиот дел од вашето прашање, Охриѓани се познати како гостопримливи луѓе и секако дека одредени луѓе имаат различни видувања по повод напливот на граѓани од другите градови. Но она што е сепак најважно е доследно и целосно почитување на безбедносните мерки. Ова го мислам и на Охриѓани, но и на граѓаните кои што се деновиве тука во градот. Се разбира, доследното почитување на мерката пред се за носење заштитни маски е целисходна, корисна и крајно потребна, бидејќи тоа е основниот предуслов да се заштитиме себе си, но и да ги заштитиме другите од коронавирусот. И не случајно е оваа препорака. Во таа насока исто така напоменувам дека и останатите мерки кои што треба да се применат важат не само за Охриѓани, важат исто така и за граѓаните кои што тука се деновиве, а се доаѓаат од надвор во Охрид. Значи, она што е значајно сепак е дека и денеска, како впрочем и синоќа, а верувам дека ќе биде така и во наредниве денови, нема некое недоразбирање помеѓу Охриѓани и другите граѓани кои што се тука. Напоменувам, се добредојдени сите во Охрид, секако потребно и корисно е да се придржуваме до одредбите за заштита од коронавирусот.